Денеска во Домот на културата Иван Мазов Климе 70 години пензионерско организирање во Македонија одбележа Сдруженијето на пензионери Кавадарци. Јубилејот кавадаричките пензионери го славеа заедно со своите пријатели од пензионерските сдруженија на Кочани и Лесковац, Република Србија. Одбележуваме 70 години пензионерско организирање во Македонија. Во текот на целата година имаме доста активности, ова не е завршна приредба, која ќе организиравме заедно со збратимените сдруженија од Лесковац, Република Србија и нашето збратимно сдруженије од Македонија, од Кочани. Ова е приредба заеднички и денеска ќе потпишеме спогодба за збратимување со нашите побратими од Лесковац. Со Кочани сме веќе поодамна збратимени, така да ова е момент кога ќе ја извршиме и официјално. Ние во Лесковац потпишеме спогодба таму кај нив, е сега ќе потпишеме и тука кај нив спогодба да дружбата ни биде потрајна и подобра. 70 години е и малку и многу, како да се земе во обзир, меѓутоа е убава работа да се пензионер. Ние може да се пофалиме посебно овие задните години дека сме задоволни од функционирањето на Сојузот на пензионери на Македонија и за нашето здружение. Ние имаме редовни пензии. Кавадарци е убав град, а вие многу гостопримливи луѓе. Повелбата за соработка ја подпишавме кајна, сега еве и тука, што значи долги години ќе соработуваат пензионерите на Кавадарци и Лесковац, рече председателот на Сдруженијето од Лесковац, Братислав Здравковиќ Бата. Мене е веома драго и задоволство ми е. Мене ми е задоволство што денес сме во Кавадарци кај нашите побратими. Она што го направивме пред два месеци, сега ќе го повториме во Кавадарци. Кавадарци е многу убав град и ја почнавме таа дружба. Ние ги имавме овие средби и сега еве и тука имаме заедничка програма. Нашата крајна цел е, бидејќи сме го одработиле нашето, сега младите треба да работат, а ние да се дружиме, забавуваме, да уживаме во нашите пензии. Председателот на Сдруженијето на пензионери Кавадарци Ристо Анджушев се обрати и пред присутните во Домот на културата, со што и официјално почна свечената манифестација. На истата подпишана беше и на македонски јазик повелбата за братимувањето помеѓу двете сдруженија Кавадарци и Лесковац. Разменети беа скромни подароци и сувенири, а потоа пензионерите уживаа во забавниот дел. Ора песни и игри преку фолклорната традиција Сдруженијето на Кавадарци, Кочани и Лесковац покажаа дека ја негуваат традицијата на својот народ.